Еве, како сте задоволни од организацијата и трката во Крушево 2005? Па организацијата беше добра, добро беше организирана. Во саботата имаше малце дожд, малце не изненади, ама се беше добро. Третата трка од саботата беше, малце се возеше под суво, така да не можев многу да извозам како што треба. Денеска исто се добро се задржи, мислам, се одржи. Добро завршив, седмо место, ама толку ми беше и спремна колата, така да резултатот према мене беше добар. За Вака, за во иднина планирате возилото да се среди за да се вадат подобри резултати? Дали бара повеќе тренинзи или возилото бара повеќе спремање? Па, не е само тренинзи, треба и да се уложи поише во возилото. Кај мене е стандардно, мислам, не е многу улагано, така да тие резултати што ги правам се солидни. Така да за наредна сезона ќе видиме, според спонзорите, ќе видиме дали ќе можеме да улагаме за наредната сезона. Мрдни малце лево, фати го малце подалеку, ако се убире го, па. Може. Па во саботата времето беше променливо, така да многу не не изненади, затоа што знаевме дека ќе врне. Првата трка ни врнеше силно, ама втората и третата се осуши. Така да првата и втората возевме со резерва, ама затоа третата можевме да постигнеме некои резултати за пол позиција. Во неделата? Во неделата времето беше добро и јас постигнав седмо време, така да задоволен сум од резултатот. Конкуренцијата беше силна? Конкуренцијата беше силна, така да малце ни со секунди се разликувавме од првите. Дали во неделата го подобри времето во однос на сабота? Па во недела го подобри времето 2,5 секунди, така да сум задоволен од таа возња, затоа што аутото ми е послабо малце од првите, ама се надевам наредната сезона ќе го подобрам.